Zdravo, ovo je 77. izdanje na Videologija sa Zlatko Đeleski, digitalan kratok osvrt za aktuelne filmske ostvarivanja, odnosno spontana kritička analiza koja je zbirna prvih pečatoci i ilustrirani su podvižni sliki. Današnji od repertoara Gospod postoji ime to je Petrunija na Teona Miteska, vo kojoj stanova zbor za Devojka od Štip, Петруния, која е глумена од Зорица Нушева, која успева да го фати крстот кој се фрла на водици, предизвикувајќи незадоволство од страна на останатите скокачи, затоа што нетрадиционално правило е жена да учествува во процесијата. Петруния одбива да го врати крстот и тука доаѓа до конфликт и со властите, и со црквата, и со разбеснетата толпа. Ова е еден од најуспешните филмови на Теона, затоа што прави една дисекција на животот во државата во Малград, некаде суптилно, некаде директно, посочувајќи ги проблематиките со кои се соочуваат жителите, односно третманот кој го добиваат девојките од околината, која се зема за право Петруния во знак на немоќ и револт, да ја нарекува со погрдни имиња, споредувајќи ја со дјаволот и омаловажува на секој можен начин. Таа во оваа модерна бајка на абсурдот е представена како овца во волчја кожа, во свет на волци во овчја кожа. Непореклив факт е дека не постои закон, туку е некое неофицијално установено правило и убедување дека жена не смее да скока по крстот. Ова е град во кој поважно е што ќе речат соседите отколку достигнување на собствената среќа. Град во кој шефовите на фирми си земаат за право невработените девојки со факултетско образование на интервјуа, непристојно да ги допираат и вербално понижуваат. Ова е град во кој родителите се програмирани да си живеат во еден паралелен свет, во кој овие неправди не постојат и во нивни очи невработеността е вина на децата и нејзино надминување е единствен предуслов за задоволен живот. Сиромаштијата си носи своји болести на разумот, но има други фактори зашто некому му годи неуспехот на интелектуалните индивидуи. Петруния ниту има проблем со незината голотија, ниту пак со шетање со кукла под рака низ градот, а не пак со скокање во ладна вода по крстот на водици, станувајќи символ на борец на женски права, наместо да се покори на починувачките ортодоксни убедувања за местото на жената и го предаде во наводници украдениот крст. Никој не може да ја лишува неа од незиниот берикет. Сигурен сум дека видеоклипот кој се појави на YouTube со тепањето за крстот, насинхронизиран со музиката од Верка, имал удел во создавањето на филмот, со оглед на алузиите на снимката од скокот на Петруния и воведното зумирање во Зорица од екстремно широкиот план врз панк-панк-панк. Круцијален е односот меѓу Петруния и останатите женски ликови, од пријателката, преку мајката и репортерката, запознавајќи се со неколку облици на женски ликови кои се заглавени во небулозите на патриархатот, некоја ја искористува позицијата, друга се помирува со неправдата, а трета пркоси и се противи на нејзината неправедна позиционираност и платеност, на раскрсница меѓу борбата за правата на жената и сензационалистичката експлоатација на настанот за нејзин подем во кариерата. Што се однесува до машките ликови, забележуваме насилници и узурпатори, како и незаинтересираниот камерман кому му е поважно лифчето во обложувалница, отколку репортирањето на инцидентот, а иако свештените лица и полицајците подлегнуваат на Божи, односно земји закони, наоѓаат начин како да го порекнат на дело тоа што го говорат во теорија. Револтираната толпа на фрустрирани мажјаци кои со вили и српови доаѓаат да се изборат за нивната правда во Пренсил 13 е установен филмски механизам за финиширање на филм, затоа што очајно им е потребно крстот и ветената среќа повеќе на нив отколку на Петруния, која наместо апотеоза добива распетие на самиот крај, во кој прашање е која има научено лекцијата од оваа незавидна ситуација. Според новиот завет на Петруния, нема подклекнување на злоупотребувачите. Соодветен кастингот на актерската екипа, посебно Зорица му дава убедителност на самиот лик, иако во дадени моменти диалектите се измешани и во некои сцени прекумерна е изведбата на Лабина, изнудена од карикатуралните ситуации во кои е поставена репортерката, поблиска до Кортни Кокс во Скрим отколку до Никол Кидман во To Die For, но затоа пак кадарот во кој се прави незабележителна транзиција
во кадар од статично следење на двоплан, во манир на синема верите трчање со еден пен на камера е прекрасен потфат. Изоставувањето на филмската музика им отстапува поголем простор на актерите, јасно да ја акцентираат емоционалната состојба на ликовите и нивната позиционираност во просторот. Теона со косценаристката на незиниот предходен филм Елма Татарагиќ внесуваат неколку хумористични елементи кои создаваат издуен вентил во абсурдната состојба, иако сметам дека има голем број на прашања и родови проблематики кои ги заговара самиот филм, во полициската станица го закотвува действието, раѓајќи сомнеш дали има доволно двигатели кои се ставени во погон за комплетирање на действието во овој ситуационен филм. Инвентивна е премисата, но не знам дали останува доволно месо на коската на самиот крај. Од дизајнот на сината соба до декорот на полициската станица со тапетите со дизајн на шума, благодарение на Вук Митески, филмот добива уште една надреална димензија во која ликовите, сведени на нивните инстинктивни зооморфни форми, гневат позади решетките на менажеријата која самите ја имаат подигната. Белгиската кинематографка Виржини Сен-Мартен, позната по соработката со Фредерик Фонтејне и Пиер Пол Рендерс, применува неколку стилистички решенија препознатливи за Јас сум од Тито Велес, односно поигрувањето со поставеноста на ликовите наспроти просторот во кој се заробени, без разлика дали се девојки легнати предадени на своите копнежи или притиснати во ѕид, како и сокривање на нивните тела и изолирање на кадрите во кои се загрозува идентитетот на ликовите, што овозможува создавање на неколку одлични поетични кадри во полициската станица, како што ми се омилените сцени со емоционален набој меѓу Петрунија и полицајецот и стаклото помеѓу нив, и сцената во која репортерката ја мотивира да издржи во истрајноста Петрунија и да не подклекне во затемнетата просторија, наспроти сцената во која Петрунија трпи навреди во крупен план од доближувачкото лице, сцена која верувам дека е омилена на широкиот аудиториум. Во филмографијата на Теона ова е најрафинираното дело кое, иако ја содржи феминистичката проникливост на Јас сум од Тито Велес, не премолчува на полова и родова нееднаквост, екстернализирајќи го иманентниот јадеж, при тоа драматизирајќи настан од блиско минато како кога денот немаше име, но за разлика од него е подинамичен, со поестетизирана визуелизација и поцеловита наративна структура. Филмот играше во официјалната селекција на Берлинскиот филмски фестивал во трка за Златна мечка, кај што освои две награди, една од Екуменската црква и една од Гилд. Високо котираше за време на фестивалот и се отворија вратите за филмот да добие проекции ширум светот. Две прашања кои ги поставуваат ликовите остануваат неодговорени од молкот, а гледачите мора да им обрна внимание. До крстот ли е дојдено, кога цела држава ја испокрадува, и ако се држиме слепо до традицијата, како би оделе напред? Прашања на кои ќе ги најдеме одговорите во филмот со помош на феминизмот и социокритиката. Доколку ви се допадна 77-то издание на дигиталната архива Видеологија, лайкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и поостанатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!